Дури 42 километри или вкупно 34 на сто од водоводните цевки во Штип се од азбест. Се работи главно за цевки кои се лоцирани во централното градско подрачје, но и во други делови од градот. Некои од нив се постари од 60 па и повеќе години. Дали и колку азбестот како материјал може да биде опасен за оние кои пијат вода од вакви цевки или на друг начин имаат контакт со нив? За консументите на вода, за луѓето нема да има, меѓутоа тоа значи дека ќе се расипува повеќе пати и дека оние кои интервенираат во јавните претпријатија кои ја одржуваат мрежата ќе морат почесто да работат со неа и тоа е тој ризик и сметам дека раководните структури во таквите претпријатија кои се за водоснабдување и други претпријатија кои имаат азбест во употреба, цевки или кровови, дека треба посебно да ги заштитат своите работници за да нема вдишување при кога се случуваат проблеми со мрежата и кога мора да се откопуваат цевки, да се манипулира со нив. Од друга страна, азбестните цевки, поради големата старост, се причина за големи загуби на вода поради честите дефекти. Од овие причини од Штипски Исар најавуваат поголеми реконструкции на водоводната мрежа. Реконструкција на водоводна линија на дел од улица Сутиска и дел од Партизанска во должина од 300 метри, реконструкција на водоводна линија на улица Јане Сандански во должина од 140 метри и Борко Тале во должина од 75 метри, реконструкција на водовод и канализација на улица 19-та бригада од 100 метри, реконструкција на дел од водоводни линии населба Пребег, вкупна должина од 610 метри и изведба на врска линија 1 Баби должина од 300 метри. Инаку Штип е покриен со водоводна мрежа долга 125 километри. Најголем дел од неа, или 53 километри, се поцинкувани цевки, 42 километри се азбестно-цементни, 23 пластични, додека помал дел отпаѓаат на челични и цевки од лиено железо. Сметки за вода се плаќаат за вкупно 12.791 водомер, од кои 11.957 се на домаќинствата, а 806 на фирмите.